Драги Македонки, Македонци, почитуван амбасадоре, најпрвин да ви се заблагодарам на сите вас што се одзвавте на поканата да се видиме вечера, да се дружиме. И морам да кажам дека сите посети беа прекрасни, многу значајни. Ова е сигурно најпосакуваната, најубавата и најзначајната, затоа што се гледаме на наша територија и со наши луѓе. Секаде кај што одев во изминатите години, посакував да се видам со нашите луѓе во диаспората, да поразговараме, да се запознаеме, да си пружиме поддршка едни на други и мислам дека тоа е најважно, да ги јакне врските помеѓу нас. И затоа искрено од срце ви благодарам на сите што вечера сме тука и што ќе можеме заедно да се дружиме. Сакам да му се заблагодарам на амбасадорот, на целиот негов тим во амбасадата за целосна организација на оваа посета и што помина извонредно и многу успешно. И сметам дека сето она што го работевме во овие неколку дена ќе биде многу значајно за иднината на Македонија и за напредокот на Македонија. И во тој дел посебно место имате сите вие кои што работите овде и помагате за интересот на Македонија. Така да, еве, уште еднаш сакам да ви посакам на сите многу здравје, многу среќа, многу успеси, да бидеме единствени, да бидеме сложни и само заедно да се радуваме и на личните, меѓутоа и на заедничките успеси и на успесите на државата. Благодарам многу.